организирали активно работи на случајот, односно на поголемите семејства, кои што се на територија на Општина Шуторизар. Во овој момент Општина Шуторизар има 63 семејства кои што пријавија штета на територија на Општина Шуторизар. Тие 63 семејства штетите ги пријавија во Општина Шуторизар и ние како Општина сме одговорни да записниците кои што ги правиме и ги препратиме во градот Скопје, каде што градот Скопје ги праќа дали во процедура се и ги праќа веќе за ниво одлучува владата на Република Македонија. Со тоа што морам да кажам дека Општина Шуторизар со закон има формирано кризен штаб, како го знаеме ние сите, бидејќи законски е да се формира, во тој кризен штаб учествуваат работените на Општина Шуторизар и надворешни лица, кои што во случај на такви елементарни непогоди, да ние како Општина искачаме на терен и во пресред на граѓаните. Ние интервениравме во делот на улица Пелагонија и Прстичка Буна, каде што во саботата, односно во неделата сабаја, се оплавија тие кухи. На почеток добро е што Општина Шуторизар се приклучи на кризниот штаб, тоа е еден голем плюс и за војнина, и за идните временски лоши предвидувања. Меѓутоа, сега веќе имам по-големи информации од страна на Општината дека се 63 семејства опфатени со ова поплава, со овие временски непогоди. Добро е што ние како Општина можеме да дадеме поголема енергија, да излеземе на терен, ако не можеме финансиски или ако не можеме на друг начин да видиме со народот, да можеме да им помогнеме. Добро е што сите сакаме да дадеме од нас, да можеме да помогнеме, да им излеземе во пресвет. Сепак овие моменти се многу тешки за едни такви времена на кои што луѓето изгубија и семејства, и све тоа што го направија за толку голем период. Меѓутоа, сакам да прашам директно, дали ние како Општина Шуторизар планираме, имаме нешто да ги обештетиме граѓаните или само идеме со барање, со одредени средби, со градот Скопје, со владата, со кризниот штаб? И дали понатаму планираме нешто да направиме надвор од кризниот штаб како Општина, како Совет, како роми, како жители на оваа наслова, затоа што временските предвидувања за денес и утре кажуваат дека некој бран сличен на тој кој што бил веќе ни е на пат за Скопје, да кажеме, и во овој дом. Јас би апелирал од оваа седница да направиме некој заклучок, да има еден штаб локарен кој што ќе се движи, да кажеме, во Шуторизар и во повеќе делови, со цел да не можеме да дозволиме во Шуторизар да се случува тоа што се случи во другите наслови. Пошто оформен е кризниот штаб, јас сакам да го повикам кризниот штаб да дојде до една улица Слан Дол из Летовска, да се увиде проблемот што е, зашто ова улица е сериозно закана за децата од заразни болести. Затоа што таа улица нема канализација, и таа се прелива во Слетовска и таму се асорбира водата и луѓето не може да одат ни пешки. Значи, како базен е таму. Мислам, Слан Дол из Летовска. Да, Слан Дол из Летовска. Мислам, тоа е голем проблем за тие граѓани што живеат таму. И затоа ги замолвам кризниот штаб да дојда и да видиме што може да се направи да ја помогнеме на тие граѓани. Да може да ги покажеме нашите звезди, да речам од Ју, да речам Никола Единович, кој што веќе тука е многу познат, а може тој тука да дојде. Надица Демовска исто и таа може да дојде тука. И нашите од Шутка што се може да се направи еден хуманитарен концерт и тука може најмногу да действуваме ние како Општина, каде што може и финансиски да им се помогне на тие улици. Како што јас мислам дека убаво би било да се направи еден концерт, а тоа ние го можеме. Добро, благодарам на вашите изложение. Мислам на реалното дека во нашата општина што најбитното немаме жртва, значи ни една, кој што
Нормално знаете каква е состојбата во другите општини, и коли, и куќи пред себе, значи све што треба тие граѓани, значи може да ви кажувам дека немат ни кај да живеат. Предлогот, значи, кој што го дал, еве го Бечет и другите советници и Санела, добро би било, ќе видиме ние како општина, ќе одредиме, бачера разговаравме со градоначалникот Коце Трајновски, да видиме еден тим граѓани, значи да видиме да се организират, кој што сакат, значи заедничко, утре ли, или ќе видиме у четврток или петок, да одредиме на акција, да фатиме барем некоја улица тамо, да им помогнеме, да чистиме, да правиме. Ние сме спремни како општина, еве лично тоа е општина, тоа е исто донацијата, значи што ќе даде општината, значи и вие како советници тука учествувате. Еден камион, значи вода, значи нарачавме, тоа неколку 30-40 хиляди денари. Дентата кога ќе тргнеме, значи на таа акција кога што ќе помогнеме на некоја улица, ќе видиме нешто, некои дополнителни работи што можеме да обезбедиме и на тие граѓани да им помогнеме, знаеме дека каква е состојбата таму и во споредба кај нас како е, значи во момент. Мора да ви кажуваме дека сме обезбедиле преку Црвен крст со шефот на кабинетот работевме вчера, значи кој што биле некои представници од владата, алармираме во секоја ситуација на тие 50 куќи, а не дека денеска испадна дополнителни кои што пријавиле, още 18 куќи денеска пријавиле. За 50 куќи имаме спремно, не дека од Црвен крст, 50 пакети, не дека околу 40 кебина, сунгери, дополнителни некои работи, еве го тука ќе каже Аман. Денеска, значи, ќе ги повикаме во обштината или ќе поидеме ние таму, имаме, значи, за тие 50 граѓани обезбедено, преку Црвен крст, да им дадеме храна, кеби, тие работи, све што треба, значи, тука во обштината или ќе им ги дадеме таму во нивните куќи. Очеран навакар, значи, сме обезбедили за тие 50 граѓани, што треба колку те, значи, некоја помоќ. Ние ќе направиме една акција, значи, ќе видиме дали ќе учествуваат граѓаните на општина Шуторизари, на тие луѓе, свано кои што видовме, утврдиме на тие места, да ни помогнеме на нашите сега, мора да кажам, колку што ќе собираме, значи, колку ќе имаме, на тие 50 куќи, па макар колку ќе биде, значи, за да можеме да им дадеме по некој денар, таму нешто да земам. Во моментот еве зборам доколку се проценува тие штети, тоа ќе трае, значи сигурно недека 6 месеци, тоа нема да им дадат онмо тенер за месец дена, тоа ќе трае 1000%. Дури ќе стане, значи доколку има избори, после избори тие средства да им ги дадат. Ние колку што можеме да им помогнеме за да можат да направат, да мачкат дома, да средуваат некои работи, нешто да направат. Некоја донација мала, значи ќе видиме нешто со родниците. Лично јас како градоначалник ќе се ангажирам, значи ќе видам колку од мојата плата ќе учествувам, значи сигурно тоа ќе учествувам пола плата, значи ќе дадам, ќе собираме нешто од пазарот, значи кој ќе ми одредиме неколку лица ќе шетат, да собираме едно 2000 евра пари, значи на тие луѓе колку можеме или колку ќе бидат собрани да им ги пратиме некој од советниците, еве четворица, петорица, значи од позиција и опозиција, да појдат таму. Нека им ги дадат тие средства на место, колку што можеме да им помогнеме дополнително. Жалосно е, меѓутоа и како општина треба да бидеме, значи, мобилни во секој еден момент, во секој миг, и што согласно законските наши надлежности не обрзува. Има општини каде што не треба да чекаме нешто да дојде, па за да после се подготвиме. Ова е еден многу, значи, не да речам добар гест, меѓутоа гест што ние граѓаните, општините треба малце да се свестиме, затоа што не дај Боже утре може истото да се случи за нас. Во овој момент сите се солидализираме со тие граѓани што живеат во тие подрече што се најмногу зафатени од тој бран на вод. Едно што јас сакам од општината. Молам. Значи вие знаете дека дирекцијата за заштита и спасување е владина институција и која што во овие моменти е и согласно на влада ингеренциите се и согласно законот за заштита и спасување, значи се во нејзина рака. Молам од општината. Ние имаме наши подрачни организации и тела кои што функционираат во сите општини. Ако се сеќавате, еден мој предлог беше на кога разговаравме за кризните состојби, за формирање на кризни штабови или што беше тоа, јас дадов предлог да побараме согласно можностите, законските можности,
да во општина Шуторизари се формира подрачно одделение на дирекција за заштита и спасување, каде што имаме наши луѓе тука вработени кои што перманентно ќе ги следат, значи можностите за и сите оние потребни действија во прав момент да се превземаат за одредени непогодни ситуации, односно во областта на заштитата и спасувањето. Барам од вас, значи како општина, тоа да го направите. Не се работи политика, си е политика. Сега што се вика, ние сме сите луѓе, сите едно исто, може и на мене утре да ми се случи, на било кој. Да ги видиме правите ситуации. Зашто? Јас го почитам до началника што рече општината располага со 8-10 пункти. Меѓутоа, не дај Боже, утре да имаме нешто многу пошироко, тие 10 пункти не завршуваат работа. Значи искрено, не дај Боже, треба да бидеме подготвени со цела мобилна снага. Дирекцијата за ваша информација располага, значи со може не обемен доволно, меѓутоа обемен капацитет и на мобилни сили, значи и на резервен состав, кој што мимо нашите вработени тука што се, можеме во било каква, не дај Боже, алармантна ситуација да побарам и да ги ангажирам. Значи вие знаете, директорот е по директна надлежност на премиерот, на владата и во било која ситуација може да алармира мобилни сили каде што може да се вклучат таму каде што има потреба. Се тоа да се собира, да се донесе тука во општината. Да видиме дополнително од граѓаните, еве во тука исторо имаме секогаш ме поддржува. Да, за само тоа реално да се стојва, ние други немаме. Од 24 вакти доаѓаат и сето тоа што се одржува по седниците, значи дали позитивната страна или негативната, си го пишуваат од света нормално. Да се даде како предлог за да може апел до тие граѓани кои што сакаат, значи што имаат дома некој работи. Да дојдат да ги донесат, значи во Обштината ќе биде надвор во саботата, значи еве донирање, тоа што сака да донира, сето тоа да се стигне тука, да се пакува, да се прави, и за да можеме да се однесе таму. Ама утре вие треба да прошетате сите советници, заедничко со представникот од Обштина Шуторизари, ќе видам ако и вие градоначалник ќе видам заедно или ќе одредите што одредиме да со нас и да одредиме од тезга на тезга од дуќан на дуќан секој по две три свани да ги дадат тоа ќе ви дадат да ги мора да пријат. Ова е донација, значи ќе кажеме дека од општина Шуторизари не дека колку ќе бидат 500 парчиња ќе видали 100 колку ќе бидат тоа ќе се направи спецификација и према таа спецификација ќе го испатиме. Дел, вака се. Дел значи ми испатиме и вода, и јадишта, и се што треба до Арачинево, и дел ќе испатиме значи до Стајковци. Да. Нашите советници со граѓани исто кој што се а за нашите граѓани на доцерки носим исто. А да. Вака се. Добри градеровани на во споредба, вака се, во споредба не е никаков проблем, ние ќе видиме што можеме на нашите, нешто тоа се 50 куќи. 50 куќи не е проблем. Еве, обезбедивме не дека имаме 50 пакети, 50 кевина, суги да обезбедивме денеска, све ќе им дадеме, води треба да им дадеме, све ќе им дадеме се добро. То ќе бараме помош за соседните општини, не за нашите, и да партиципираме со физичка и логистичка поддршка на кризните подрачја на градот Скопје, со тоа што ќе си земеме обврска, нели утре како членови на Совет, да одредиме сега во колку часот ќе се најдеме са Вајле, за да направиме нели теренската работа од саат, два, колку ќе биде потребна, со тоа што и ќе заклучиме нели оваа одредна седница. Доколку нема, ја би ви предложил, бидејќи пазарот отвара некаде во 9 часот, ние во 10:30 да бидеме тука во оваа сала и максимум 15 академски минути после тоа нели да пристапиме на теренската работа. Ќе молам да бидат представници од сите политички партии, односно целиот совет да бидете утре присутни на оваа теренска работа. Ви благодарам на вашето денешно присуство и на истрпната, на вистина истрпна дискусија по првата точка. Благодарам.